Мечето, мислам дека Лондон. Така мислам ја. Ти си знаеш. Да. Имаше една фама околу тоа, да. За една девојка. Мислам, секоја моја песна имало осликување на нешто. Значи, не било току так. Значи, така беше со тоа, само единствена обработка која што сме имале беше Надица, у Струно Коло, само ние си ја преработивме во наш стил. Кога без дете ја се зајубива. Тоа беше за неја, значи, тоа беше тоа и после тоа. А Надица беше за една Надица која што... И полна се љуба. Испана Сранадица, па на крајот ништо.